Пехчево по 17-ти пат ќе биде домаќин на дводневен музички спектакл, фестивал на дувачки оркестри, кој ќе се одржа на 10 и 11 јули 2026 година на градскиот плоштад Свети Петар и Павле, по повод празникот на градот Петровден. Фестивалот на дувачки оркестри е со голема традиција од 17 години веќе и оваа година општината ќе понуди на сите туристи, посетители и граѓаните на општина Пехчево кои што ќе дојдат и ќе уживаат во двете фестивалски вечери. Оваа година фестивалот се одржува на 10 и 11 јули. Фестивалот ќе понуди богата програма исполнета со настапи на најголемите домашни и балкански музички ѕвезди. На 10 јули фестивалот ќе го започнеме со наши локални изведувачи. Тука се пензионерскиот хор Малешевска китка, а потоа ќе настапи Кверкус бенд и Матеј, како и Бојана Ѓузелова. Продолжуваме со Бојан и Богдан Ристич, тоа е дувачки оркестар од Република Србија, наши долгогодишни соработници. Големата српска естрадна ѕвезда Кеба и на крајот вечерта ќе ја завршиме со Брас Брадърс. Вториот фестивалски ден е посветен на најмладите, но и вечерниот настап на музичката ѕвезда Теодора Џехверовиќ. На 11 јули во сабота продолжува фестивалската вечер. Имаме најпрвин детска програма, програма за дечиња, фестивалот на детски песнички поточиња. Тука е театарска представа на отворено исто така за деца. Продолжуваме понатаму со естрадната ѕвезда Теодора Џехверовиќ, ќе настапат и Бело копче и на крај вечерта ќе ја завршиме со Ике Декока.